Сајм за сезонско вработување во туристичкиот сектор утре и задутре во Касарна Хаб. Никој не се пријавил за гласање во Охрид на престојните парламентарни избори во Бугарија. Во чест на Прличев и годишнината од неговото прогласување за втор Хомер, книжевен настан во куќата на академик Ѓурчинов. Времена забрана за паркирање на возила на улица Марко Цепенков од денес. Времето утре сончево со температурата 19 степени. Следевте една минута вести на Охрид Нјуз.